Директорката на Агенцијата за финансиска поддршка во земјоделството и руралниот развој, Билјана Вуковиќ, вчера попладне оствари средба со земјоделците од Виничко, кои од различни причини се соочиле со проблеми во исплатата на субвенциите. Земјоделците на маса изнесоа повеќе проблеми со недоставени решенија за исплата, со пријавена одредена бројка на грла за субвенции, а исплатена минимална, потоа неизвршена контрола од страна на инспекциските служби и ред други забелешки. Претставниците од агенцијата на лице место ги проверуваа податоците и укажуваа со совети на што треба да внимаваат земјоделците при пријавувањето за субвенции. Впрочем, целта на овие посети е тие кои имаат дилеми, како и нерасчистени ситуации кои се водат во агенциите за финансиска поддршка на земјоделството и руралниот развој, да им се разјаснат, како и да разговараат за прашања од нивен интерес и за проблеми со кои се соочуваат при аплицирањето за субвенции или пак доделување земјоделско земјиште и да побараат стручна помош. Овие средби, кои во вечерните часови се реализираа и во селата Трсино и Истибања, се и можност земјоделците да постават прашања за програмите за финансиски развој или субвенции. Целта е непосредно давање стручно мислење за кој било интерес на земјоделците, но и да се извлечат одредени сугестии, предлози, како и критики кои би се преточиле во механизам за комуникација со нив. На земјоделците, покрај нејаснотиите околу субвенциите и другите типови поддршка, им се образлагаат сите законски измени.